Почитувани, нашиот фокус е економскиот развој и поддршката на бизнисот кој отвара нови работни места и креира економски напредок. Малите и средни претпријатија, како носители на економскиот развој во Република Македонија, вработуваат над 75% од вкупните вработени на цела територија на Република Македонија и креираат 60% од бруто домашниот приход во земјата. Во таа насока се спроведува значителни реформи и мерки преку воведувањето на политики на ниски даноци и социјални придонеси, подобрување на условите за водење бизнис, поедноставување на административните и регулаторни процедури и слично. Во насока на зајакнување на поддршката на мали и средни претпријатија ќе се реализираат следниве проекти. Издавање на сите нефункционални објекти во државна сопственост по пристапни цени. Сите неактивни, руинирани и нефункционални објекти во државна сопственост ќе може да се даваат под закуп на заинтересирани лица од приватниот сектор за минимален, односно за символичен надомест. За возврат, приватниот партнер ќе треба да ги уреди и да вработи во нив дополнително луѓе. Со оваа мерка ќе им се овозможи на малите фирми, кои не можат да си дозволат сопствен простор и да плаќаат скапа кирија, да се здобијат со потребниот простор за проширување на бизнисот, а државата ќе ги стави во функција овие објекти кои одамна не функционираат. Надоместување на дел од трошоците на деловните субјекти за сертификација на системите за квалитет според ИСО стандардите, како што се ХАСАП и Халал стандардите. Со мерката ќе се надоместат дел од трошоците на деловните субјекти за сертификација на системи за квалитет ИСО стандарди, и тоа до 60% од докажаните трошоци на деловниот субјект, но не повеќе од 60.000 денари поединечно за секој деловен субјект, барател на овие средства. Финансиската поддршка за новоосновани претпријатија од страна за млади претприемачи. Со оваа мерка ќе се субвенционираат новоосновани претпријатија, чии што основнини над 50% од уделите или управителите се млади лица до 30 години, државјани на Република Македонија, преку кофинансирање на 60% од докажаните трошоци, но не повеќе од 120.000 денари. Ќе се субвенционираат и занаетчиите и вршители на занаетчиска дејност, државјани на Република Македонија, преку кофинансирање до 60% од докажаните трошоци, но не повеќе од 100.000 денари. Сакам овде да напоменам дека за занаетчиите ќе се изготви уште во првите неколку месеци од новата влада нов закон за занаетчиство, каде што ќе бидат опфатени сите досегашни проблеми со кои се соочуваа занаетчиите, односно ќе бидат опфатени и новите форми на вработување таму, како што се чираците, односно луѓето кои ќе се обучуваат со занаетчиите. Во насока за поддршка за зголемувањето на конкурентноста на македонската индустрија, ќе се овозможи надоместување на дел од трошоците на деловните субјекти за развој на деловниот субјект, развој на производ и развој на производ за наменет за пазарот. Ќе се исто надоместуваат и трошоците за патентирање. Почитувани, ова е само мал дел од проектите кои се предвидени со новата програма на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е програма која содржи проекти кои се конкретен одговор на потребите на граѓаните, чиј главен елемент е економскиот напредок и отварање на нови работни места. Разликата е очигледна и граѓаните ја препознаваат. Благодарам.